Не знам дали сте свесни што зборувате. Една работа е јасна и гласна. Јазикот, проблемот мора да се реши, зашто тоа е еден голем ураган кој кога-тога ќе продре. Не можеме да го допреме. Албанскиот народ сакат албански јазик. И нема више дискусија туе, ќе си го добие. Да, али проблемот е овој. И кај Албанците, и кај Македонците, ова е национална мржња, ова не е јазикот проблемот. Национална мржња. Ја тоа најдобро од сите го знам, затоа што се реков дека сум Албанец, а сум раснал како Македонец, и видов што значи таа национална мржња. Сите вие овде, кога би отворил срцето, ќе видам или големи Македонци, или големи Албанци. Али ниеден не сте реални. Дај, отворите мало, извадите. Вие многу се борите со тоа законот, ова закон. Нема туе закон и гачки и палаври. Туе се знаете едно, јазикот мора да се реши. Вие сакале или не сакате? Дај мало смирите и живците, исфрлите ги тие национални мржњи и бидете луѓе за еден момент. Многу ми е жал, само, многу ми е мило што сум во Конгресот, ама жал ми е само за едно. Јас стално мислев во главата дека во оваа сала се друга врста на луѓе. Многу сум разочаран. Подобро ми беше со овчарите кога седев во село. Беа логични. Секој збор го велеа на свое место. А вие зборувате, може да речем слободно, без везе. Дајте мало, бе, деца. Дајте да живееме заедно, да го дишеме овој ваздух заедно, да ја пиеме оваа вода заедно. Исфрлите ги тие гачки. Нестабилност на Македонија. Зашто нестабилност на Македонија за јазикот? Па ако Македонија не е стабилна ради јазикот, не треба ни да постои. Ако јазикот е проблемот, тогаш е многу слаба. Тука ќе завршам и смирите се и мислите мало со глава, мислите као луѓе, а не као Македонец и као Албанец. Доста више, доста тие работи умра.